Во Скопје сончево и топло, со мала облачност. Попладне е можна појава на нестабилност со краткотраен пореден дожд. Кога почна една слама да доаѓа од нивијата, сите ствари ни ги тркалаше ни собите, лупава во зидо, шпоретите, се тоа, кујната, намештао, се. Имам насадено само цвекиња, плюс пиперки имав и тоа не е уништено, све не е уништено. Природата нас не гони. Природата е жива и она не гони, она гледа што све се случава. Вика, не е наситно овој свет, дај да го уништам. Ја не сакам да седам с крстени раци, сакам да извадам нешто пари за мене, како не имам пензија. Животот на човекот таков е. Ќе помине преко многу, многу проблеми, многу неволи, многу убави работи. Таков е животот.